Надворешната канцеларија за криминалистички работи во Валандово и полициските службеници од полициската станица од општа надлежност во Валандово по претходни оперативни сознанија на ден 5.7.2012 година околу 2 часот и 30 минути кај место викано Странец на лице место го затекнаа лицето Ж.Т., 53 годишен, од Валандово, како наводнува 70 стебла од растението канабис сатива, посадени во четири леи на растојание од околу 30 метри. По затекнување од страна на полициските службеници извршено е фотографирање, откорнување на стеблата и одземање на пластичните туби со кои Ж.Т. вршел наводнување над растенијата. Ж.Т. е приведен во полициската станица од општа надлежност Валандово до целосно расчистување и документирање на случајот. Ж.Т. и порано кривично е гонет за кривични дела по член 215 од Кривичниот законик на Република Македонија, неовластено производство и пуштање во промет на опојни дроги, психотропни субстанци и прекурзори и по член 216 од Кривичниот законик на Република Македонија, овозможување на употреба опојни наркотични дроги.